Ако беше толку добра работата за Македонија, немаше да ги чува полиција како во Бејрут. Тие мислат дека го завршија предавството, но треба да знаат дека заедно со народот ќе победиме во оваа борба. Ова им е само алиби. А ние ќе го врвиме најдолгиот пат. Но веруете, ќе победиме. Почитувани представници на медиумите, почитувана македонска јавност. Информацијата која што претходно ја усвои владата на Ковачевски и формално, иако не беше задолжително, помина во Македонското собрание. Но пред да проговорам за ова, сакам со особено чувство на гордост да му се заблагодарам на народот, кој масовно и во огромен број излезе на улиците и со денови беше тврдината на непокорот, кој покажа не само дека Македонија е жива, туку демонстрираше невидена енергија и волја за борба за својата иднина и за нашата татковина. И таму имаше македонци, албанци, срби, турци, власи, бошњаци, роми и сите останати. Многумина приоѓа и многумина дава поддршка. Ова не беше битка ниту моја, ниту пак на ВМРО ДПМН. Заслугата е на народот. Илјадници мажи, жени и деца кои излегува на улиците и кажаа што мислат за предлогот кој владата решила да го турка, но и за се она што се случува овој период во Македонија. Илјадитиот народ кои покрај сите жестоки жигосувања, напади, полициски инфилтрати, молотови коктели, местенки и притисоци излегуваше и не отстапи. Благодарам, народе мој. И ова не е крајот, туку почетокот на заедничкиот бедем кој Македонија ќе ја врати на народот. И пред да кажам зошто ништо не е завршено, сакам да се осврнам на она што се случуваше овие денови. Договорот, таков како што владата го усвоила и се согласила, представува срам за целата држава, а самиот чин на прифаќање представува предавство на националните и државни интереси. Ова е комплетирање на вториот дел о предавството започнато на Заев уште јули-август 2017 година. Предавството сега, кое содржи план за бугаризација и асимилација на Македонија и македонскиот народ, ќе биде немирната совест со која мора да живее секој пратеник и секој член на владата кој го поддржа овој срамен документ. И знам дека сега не се свесни, но ќе помине ова. Ќе помине и пратеничкиот имунитет. Ќе поминат и овие полициски кордони кои што неволно ги обезбедуваат. Ќе заврши се ова. И за неколку години повторно ќе треба да го погледаат народот во очи на улица. И знам дека тие сега се фокусирани на гола борба за фотели, бидејќи и кога ја предаваа Македонија, не заборавија да крадат, не заборавија на анексите, тендерите, договорите во 4 очи. Ама народот и коалицијата предводена од ВМРО ДПМН е тука да ги потсеќа за предавството, за трговиите, за ударот кон Македонија, за кое ви ветува народе македонски дека ќе дојде ден кога тие ќе одговарат. Тие се ставија на темната страна на историјата и тие, наместо страната на народот, ја одбраа страната на предавството. Сега, малку и околу суштината на договорот, која ќе добие зелено светло од владата овие денови. За тоа колку е гарантиран македонскиот јазик, кажа вчера заменик портпаролот на Европската комисија, која практично ја надсинхронизира претседателката Урсула фон дер Лајен, која што по македонскиот парламент велеше дека јазикот е гарантиран, но во суштина мислела на јазикот кој што го говореле мнозинството граѓани во Македонија. Поедно ова информација се усвојува во собранието, а владата ја прифаќа преговарачката рамка без да биде објавен протоколот каде според бугарските медиуми
изрично се содржат барањата за бугаризација. Сега бугарските асимилаторски барања, се извинувам, за промена на учебниците, за откажување од националните херои, за преиначување на историјата, стануваат услов за влез во Европската Унија. И додека тие не се исполнат, нема почеток на преговори, ниту напредок кон патот на Унијата. Само каков тежок дебакал и нокаут е ова за дипломатијата и тимот на најнеспособните Маричич и Ковачевски, тука не би го ставил Бујар Османи, затоа што тој има друга агенда. Иако му е полна устата за Македонија, тој одработуваше за други туги интереси. Тие со ова се одрекуваат и поплукуваат на столетната борба на илинденците, на партизаните. Газат врз гробовите на нашите херои, врз маката на нашиот народ. Трајна и длабока лузна и за партијата СДСМ, која, како наследник на комунистите, од денес станува чирак на големо бугарската кауза. Срам кој ќе го носите вие, но товар за сите идни поколенија. И сакам јасно и гласно да се знае дека ништо не е готово, а народот не треба да очајува. Борбата продолжува и ќе победиме. Се додека сме заедно, сврсти како карпа, обединети. Обединети, не заборавајте, и силно фокусирани за нивниот пат, зашто мора избори. Информацијата која помина во собранието нема никакво значење затоа што рамката ја усвојува владата. Но затоа врските кои произлегуваат од преговарачката рамка, а тоа е промена на уставот со цел внесување на бугарите, нема да помине во Македонското собрание. Повторувам, нема да помине во Македонското собрание промена на уставот со цел внесување на бугарите во него. Затоа гаранција е ВМРО-ДПМН и коалицијата која што ја предводи ВМРО-ДПМН, чии пратеници седат позади мене и сме заедно во оваа битка. Народот може да биде спокоен. Ова не е 2019 година. На иницијатива на пратениците како гаранција, со која се обврзуваме пред граѓаните, за ова наше ветување, со цел блокада на предавството, нова влада, се изјавите на пратениците, заверени на нотар, дека со мирна совест и здрава свест нема да прифатат промена на уставот, а со тоа гарантираат со својата чест, совест, оставка која веднаш стапува на сила доколку тоа не се случи. Јас верувам дека ниту еден пратеник нема да го одобри ова предавство и за тоа го имате мојот збор дека тоа нема да се случи. Овде се тие изјави. Овде се тие изјави. Еве ги тие изјави. Заверени на нота. Нема отстапување ниту милиметар од ова. Нема чекор назад затоа што позади нас е се што имаме. Нашите семејства, нашето достоинство, нашето име и нашата Македонија. Драги пријатели, дозволете ми сосема на крај уште неколку реченици до граѓаните во Македонија, до македонскиот народ, но и до албанците, до турците, србите, власите, бошњаците, ромите и останатите. Доколку не беше ова предавство на овие луѓе, кои што најпрвим во владата се согласија, а потоа и овие во парламентот одлучија да им дадат поддршка, тогаш ќе го сочувавме нашето достоинство до крај. Но со ова не значи дека достоинството е загубено и не значи дека битката е загубена. Не, напротив, таа ќе биде уште потешка како што му доликува на овој народ. Но ништо не е завршено додека не се промени уставот и додека не се усвои преговарачката рамка која со ова предавство воопшто не доаѓа под знак прашање. Ова што сега ќе се случува во Брисел е фотоможност да уштенашка ги згазнат црвените килими во белгиската престолнина на неколкумина криминалци во владата и предавници и да кажат дека прифатиле нешто кое што всушност значи обид за асимилација на македонскиот народ. Не очајувајте народе. Не е ништо завршено. Уставот нема да се смени, преговарачката рамка
нема да биде прифатена. А идната влада, предводена од ВМРО ДПМН, ќе има многу тешка задача да го исправи тоа што вие сега го погрешија, да го врати украденото, а тие кои што ова и го направија на Македонија, овие предавници, овие одродници и криминалци, да одговараат за тоа што го сторија. Затоа ќе ми дозволите да завршам со стоп за предавствата. Долу предавниците, да живее Македонија. Ви благодарам. Ако имате прашање, ви стојам на располагање. Зашто да гласат? Овој наш состанок овдека што го имаме со вас медиумите има многу поголемо значење отколку се тие тамо да седиме во парламент. Да. Нема. Сите, цела пратенечка група, освен оние кои што се поради сите се дека. Сега да не бидеме сега, не сум на испит, но ви кажувам дека се сите. Сите, мирни да бидат 44 се, 44. Мирни да бидат, 44, освен не се подпишани оние кои што се од ковид отсутни, затоа. Сега луѓето се болни, не може да отидат. Не, мој не бил и нема никогаш да биде ако јас имам можност да ја составувам владата. Бил на некој друг. И треба тоа прашање на тој да му го поставите. Ако јас ја составувам идната влада, тој е еден од условите. Тој човек да не биде ниту службеник, а не па министр. Јасно ви е за кој интерес. Па Македонија во пакет е со уште една држава, а тоа е Албанија. За Албанија, да. Безусловни, неотповикливи. Јас одамна во политиката не верувам на бајки. А Бугарија за да направи исчекор треба барем една од оние 13, 15, 18, 20 или веќе не знам колку се пресуди на Европскиот суд за човекови права да спроведе. Една барем. Една барем да спроведе. Затоа велам јас не верувам во бајки. Дали јавите се подпишани чисто врз немат никакви други обврски во нив, во типот на материјални средства или Нема. Нема. Само какви се идните планови за партијата, освен ова што го кажат? Па ќе бидете благовремено информирани за сите идни планови. Нотарските изјави се подпишани, како што ви кажав, при слободно, при полна свест од сите луѓето кои што се сакаат Македонија се позади нас. Овде, тоа е коалицијата, предводена од ВМРО ДПМН, така што, немам што друго да додам. А дали се откажувам од предвремени избори, зарем вие не сакате вие сакате Ковачевски оваа влада да остане? Еве, ве прашувам вас, медиумите. Еве, вие кажете ми го тоа прашање. Сакате да остане оваа влада вие? Ке ми дадете ли одговор? Еве, ја не ме прашувате, ја не сакам. Сакате ли да остане? Владата, да остане оваа влада, сакате? Да остане се уште влада оваа влада, сакате да остане? Ајде, дајде. Сакам и вие и они да се отидат. Ја, за жал, ќе треба да ме гледате уште неколку десетици години во политика. Дали има протестите, дали ќе продолжат? Ќе бидете благовремено информирани за секој чекор понатаму. Ви благодарам. Имајте убав ден.